Пусти го веќе фристайл да бацимо. Може фристайл. Хајде си ми спешал момент. Дава се ми стани. Хајде, хајде. Дава се ми ја покупит мало песка од Ази, кој ще ти баци се да швецаш се. О, кој, дова се. Канджија ми е запамтил да нема швецање у камери. Ајмо, може. Рока, може. Doviđenja ljudi! Doviđenja ljudi!